Затворена финансиската конструкција за изградба на првата фаза од пругата до бугарската граница. Со кредит од Европската банка за обнова и развој, вреден 46,4 милиони евра, почетокот на следната година ќе почне да се гради железницата од Куманово до Бељаковце, во должина од 31 километар. После 15 години тапкање во место, Република Македонија конечно ќе може да започне со реализацијата на овој значаен проект. Средствата се обезбедени од страна на Европската банка за обнова и развој со исклучително поволен заем, со рок на отплата од 15 години и 4 години грејс период, а каматната стапка е во моментов 1,7%, односно шесмесечен Еурибор плюс 1%. Веќе обезбеден грант од 2,5 милиони евра и за втората фаза од пругата, од Бељаковце до Крива Паланка, а потоа ќе следи и трета фаза од Крива Паланка до бугарската граница. Според министерот Ставревски, се работи и на физибилити студија и за западниот дел од коридорот 8, од Кичево до албанската граница.